Ladi i Jadi, čokoladoto i vanilata. Najdobro se je soglasovat po Verona Kremot. Verona Kremot je najslatkijot moment vodenot. Što je energetska efikasnost? Energetska matematika. Не знам, не сме учеле за тоа. Ресурсите од кои се добива енергија може да бидат обновливи, вода, ветер, сонце, или необновливи, јаглен и нафта. Енергетска ефикасност значи трошење помалку ресурси, без притоа да се намали квалитетот на секојдневното живење. За да живееме енергетски ефикасно, потребно е да направиме одредени промени. Тоа значи користење ефикасни апарати кои за иста функција трошат помалку енергија. Пример за ова е LED светилката, која свети со ист интензитет како обичната, но троши помалку енергија. Навиките за зачувувањето на енергијата и на животната средина се создаваат од мали нозе. Научи нешто ново. Изложбен центар Матка. Здраво, здраво, јас сум Питер, вие гледате Мали вести. А јас сум да гледате што ви подготвивме за денес. Ќе ви понудиме одлични игри за во домот кога надвор врне. И не грижете се, не се кашат вазни сони. Ќе ви откриеме и како наутро полесно да се будите. Не сакам дошт. Зошто? Па не може надвор да си играм футбол. Па не можеш дома да си најдеш некоја за анимација. Е, не можам да играм дома со топка, ако скршам нешто ќе биде тешко мене. Ќе ме лазира директно на северниот пол. Има други интересни игри кои можат да се играат дома. Слушај го прилогот внимателно. Сите знаеме дека физичката активност е одлична за когнитивните способности на децата, нивното така наречено академско однесување и однесувањето воопшто. Затоа ви нудиме интересни активности што можете да ги правите кога времето не е за прошетки и активности надвор, па дури ако немате многу простор за играње дома. Замрзнувачки танц. Правилата се едноставни. Танцувајте кога музиката свири, а кога диџејот ја запре музиката, сите треба да се замрзнат. Одбојка со балон. Направете мрежа со помош на волна и закачете ја на два стола. Потоа надујте го балонот и почнете да вежбате серва. Учење танц. Со помош на туторијали на YouTube, лесно можете да научите чекори од некој танц. Вежбање со приказни. Читањето приказни не мора да биде ритуал само предлегнување. Изберете книга што има збор што често се повторува. Например, изберете го зборот чизми. Ако ја читате Мачарот во чизми, секој пат, кога ќе го прочитате зборот, вашето дете мора да скокне високо. Фудбал во ходник. Не ви треба двор за фудбал. Поставете мрежа на спротивните краеви од ходникот и лента на подот. Откако ќе се поделите во тимови, земете мало пластично топче и почнете да играте. Хулахоп. Играјте со хулахоп, меѓутоа, гледајте да не бидете премногу близко до мебелот или до нешто кршливо. Обидете се да го вртите додека одите наназад или да го вртите околу вашата рака или зглоб. Хокеј со метла. Слично како фудбалот во ходникот, искористете ја лентата за мрежа. Поделете се во тимови и обезбедете метла за секој играч. Играјте со мало тениско топче. Направете лавиринт. Направете лавиринт од вашиот ходник со помош на конец, а потоа предизвикајте го вашето дете да поминува низ лавиринтот без да го допре. Скокање на кревет. Оставете ги вашите деца да скокаат на кревет, на тој начин ќе потрошат многу енергија. Знаеш што е најтешкото нешто? Па, во моменту не ми текнува. Да стануваш рано наутро, пошто ако не е раздането. Да, не ти се станува од креветот, а мораш да станеш. Ужас! Пете, имало начин како да си го олесниме станувањето. Иако јас се сомневам во тоа.
Ајде да слушнеме. Секој човек има различен начин на будење наутро. За најголем дел од луѓето тоа е најтешкиот дел од денот. Ако не сте утрински човек, најдете најдобар начин кој вам ќе ви одговара да се разбудите. Можете да пробате неколку варијанти и да ја најдете најсоодветната за вас. Еве неколку предлози. Ако си легнете заморни, утрото ќе станете свежи и одморени. Но ако си легнете премногу заморни, заморот нема да ви даде да спиете и утрото ќе станете неодморени. Наместете го алармот во соодветно време, без да наместите снуз опција. Подобро би било да го наместите алармот подалеку од креветот, за кога ќе се разбудите да морате да станете да го исклучите. Уште една варијанта е тоа, од вечер спремете ги лиштата и торбите и се друго што ви е потребно. Полека истегнете се уште во креветот. Повторете истата постапка кога ќе станете. Дишете длабоко, затоа што кислородот ќе ви помогне побрзо да се разбудите. Напијете се една чаша вода. Психолозите препорачуваат дека е подобро да се разбудите со тивка музика, бидејќи гласната музика вас ве вознемирува. Доручекот нека ви биде дел од утрото и така полесно ќе го фатите ритмот од денот. Верво, бевме интересни. Довидување. Кога почнала да се користи струја во Македонија? Мислам дека кога дедо ми бил мала. А димек не имало струја порано? Првиот град што започнал со користењето струја во нашата земја е Скопје, во 1909 година. Битола е вториот град што е електрифициран во 1924 година. А потоа, електричната енергија стигнува и до другите градови во Македонија, најдоцна до 1940 година. Првата калорична централа за производство на електрична енергија била направена во Скопје и произведувала еднонасочна струја. А пак првата хидроелектрична централа во Македонија е изградена на реката Пена во Тетово во 1926 година. Во 1930 година е изградена браната на реката Треска, а 8 години подоцна е пуштена во употреба и втората голема хидроелектрична централа, која била наречена Свети Андреја, денес позната како Матка. Научи нешто ново. Изложбен центар Матка. Чоколадото и ванилата најдобро се согласуваат во Верона Кремот. Верона Кремот е најсладкиот момент во денот.